Добар ден. Нема сомнение дека градски стадион ББ е седиште на метастаза ББ на Никола Груевски и неговата влада. Слушнавте како власта купува уредници. Еве како Никола Груевски купува цели медиуми. Ова се само 4 уплатници. Залегнати пари на сметка на телевизија Сител. Во еден ден, на 23 дена пред локалните избори. Еве ги уплатите. Датум 1.3.2013 година. Корисник на буџетски средства, влада на Република Македонија. Примач, телевизија Сител, Дојел, Скопје. Уплатени 7.011.000 денари. Повторно. 1. март 2013 година. Корисник на буџетски пари, влада на Република Македонија. Примач, телевизија Сител, 5.842.499 денари. Во текот на истиот ден се уплатени уште толку пари на сметка на телевизија Сител. 5.842.499 денари. Повторно, на 1. март 2013 година, владата ѝ префрла на Сител 2.075.625 денари. И повторно, 1. март 2013 година, владата на Република Македонија на Сител пушта уште 1.230.000 денари. Тоа е вкупна сума од 22 милиони денари или 360.000 евра пари од буџетот, исплатени од Илинденска ББ на адреса Градски стадион ББ во само еден единствен ден. На 4 различни уплатници, на само 23 дена пред локалните избори. Само за еден ден 360.000 евра за Сител. Целна дознака, реализација на кампања. Каква кампања исплаќа владата на 1. март, 23 дена пред избори? Дали владата плаќа за ВМРО-ДПМНЕ со пари на граѓаните? Ако само за еден ден Сител добива 360.000 евра, колку пари месечно владата и дава на телевизија Сител за реклами против опозицијата премиере Груевски? Дали вака ги плаќате негативните кампањи против раководствата на Социјал-демократскиот сојуз? Колку исплативте или ќе платите на вашите одработувачи на засилената валкања кампања деновиве против раководството на Социјал-демократскиот сојуз, откако СДСМ ги отвори вашите заеднички милионски тендерски сделки? Колку тоа вкупно ги чини граѓаните на Македонија и уште колку медиуми и мегафони храните со државни пари, господине Никола Груевски? Ете, вака власта на Груевски корумпира медиуми. Ете, вака Никола Груевски прави лажна реалност за граѓаните со пари од граѓаните. Еве како ВМРО-ДПМНЕ купува избори. Благодарам, повелете со прашање.